Новите сметки за струја ги збунија граѓаните. На социјалните мрежи реагираат дека иако штеделе, сепак за пренос и дистрибуција ставка која ја има во сметките, треба да платат повеќе отколку за самата потрошена струја. Сметка која пристигна до нашата редакција покажува дека граѓанинот за потрошена електрична енергија треба да плати 1400 денари во ниска и висока тарифа заедно, додека за пренос и дистрибуција 1800 денари. Од тука се забележува дека граѓаните за еден потрошен киловат час електрична енергија за пренос и дистрибуција плаќаат 6 пати повеќе отколку што е нејзината цена во ниска тарифа. Па од тука се отвора прашањето колку се исплати штедењето струја ако на крајот за мрежарина ќе платите фиксен трошок кој може да биде и со повисока сума од самата потрошена енергија. Од регулатор на ова го објаснуваат со тоа што досега сметките не биле поделени и сите давачки биле пресметани вкупно заедно, а сега граѓаните имаат увид колку точно пари даваат за секоја ставка одделно. Почнувајќи од 1 јули, повеќе не се користи единствена цена за електрична енергија, односно надоместокот за потрошена електрична енергија и надоместокот за користење на дистрибутивниот систем се раздвоени. Ова е направено со цел поголема транспарентност на цените и тарифите, односно потрошувачите правилно да се информирани и да знаат за што и по која цена плаќаат. Ова било случај и претходно, но истото не било одделно прикажано и видливо за потрошувачите, велат од регулаторна комисија. Дилемите со новите сметки се отворија и пред утрешниот старт на мерките за штедење. За домакинствата и фирмите има само препораки, додека државните институции пак имаат јасни насоки колку и како да трошат струја. Во спротивно, одговорните лица ќе се соочат со санкции. Па така, административците од утре, наместо со лифт, треба да се качуваат по скали. Климите во лето да не работат пониско од 27 степени, а во зима не повисоко од 20 степени. Секоја институција ќе има одговорно лице кое ќе врши проверка дали се почитуваат мерките и секој месец треба да достави извештај до влада дека институцијата заштедила 15% електрична енергија во однос на истиот месец лани. Во меѓувреме, бизнисот и граѓаните го очекуваат новиот пакет помош најавен за септември. Бизнисот бара намалување на ДДВ-то за електрична енергија и ограничување на маржата на трговците со струја.